Освен на проектите од национален интерес, музеот ќе работи на други, рековте, активности во текот на годинава. Кои се тие? Па вака, сега мојот одговор во најголема мера ќе се однесува на активностите на археолошкото одделение и покрај тековната музејска евиденција, увид и инвентаризација на предметите од археолошката збирка, исто така музеот планира да изработи и два елаборати од рамките на нумизматичката збирка. Имено во оваа прилика сакам да нагласам дека во изминатиот период се вршеше интензивна конзервација на нумизматичката збирка на локалната установа Народен музеј Велес и до овој момент сите монети кои што ги поседува нашиот музеј се конзервирани и сега ќе следи период на нивна реевиденција, нивна инвентаризација и изработка на елаборати, со што и самите овие монети ќе добијат одредена валоризација или научна вредност. Од друга страна, исто така планираме да изработиме еден проект за сместување и презентација на камените споменици. Моментално тоа е некоја идеја, како зародиш или николец идеја, каде што планираме дека можеби дел од камените споменици можат да се презентираат и во некои од спомен куќите. Како идеја ја имаме моментално куќата на Касапови, каде што може да се изработи еден проект, каде што ќе бидат презентирани овие споменици и на тој начин ќе се добие едно ново катче во кое што ќе го презентираме културното наследство, што значи луѓето нема да доаѓаат само фокусирано да го посетат музеот, туку со посетата на спомен куќите можат да видат и дел од културното наследство кое што го поседува градот. Исто така, продолжуваме со конзервација на предмети од античката збирка, тоа е еден друг проект на кој што работиме. Планираме, веќе оваа година ги привршуваме работите за поставување на археолошкото одделение, значи завршени се сите конзерваторски работи. Сега работиме на оние технички работи и планираме да биде отворена новата археолошка поставка, каде што ќе бидат изложени сите предмети од археолошките збирки на музеот, а кои што го опфаќаат периодот од неолитот па се до доцниот среден век. Покрај тоа, планираме да го презентираме нашето богатство и на меѓународни научни конференции, а во моментот се подготвуваат и две стручни публикации во списанија, а кои што се однесуваат на предмети од збирките на локалната установа Народен музеј Велес, а кои што беа презентирани претходната година на меѓународни симпозиуми и конференции. Покрај тоа, ние секоја година соработуваме и со други научни и стручни институции и во моментот можам само да ви кажам дека сме во некои прелиминарни разговори со Британскиот музеј, во смисла на соработка, односно меѓусебно соработка на археозоолози и антрополози кои би го посетиле нашиот музеј во иднина, веројатно во некои од наредните години, и кои што би го проучувале остеолошкиот материјал, кој што го поседуваат археолошките збирки, и на тој начин, впрочем, проучувањето на археолошките збирки ќе добие еден поинаков и интердисциплинарен пристап. Значи, насока која што е веќе насока во која што се движат светските музеи.